Стефан Ефремов, ученик во Средното електромашинско училиште „Коле Нехтенин“ во Штип, го освои третото место на натпреварот по микрокомпјутерски системи на Факултетот за информатика во Скопје. Ефремов учествувал на натпревар со 60 студенти од факултетите за информатика. Мојот труд беше да се испрограмира хардвер, кој што заедно со партнерка, тоест студентка на факултетот, успеавме да го испрограмираме и да добиеме трето место. Ефремов сега е четврта година и, како што вели, за него оваа награда значи голема иднина, а и голем успех за училиштето во кое ги стекнал знаењата. Директорот Дејан Павлов истакна дека и во иднина ќе ги поддржуваат своите ученици да учествуваат на вакви натпревари. Со оглед на тоа дека добиената награда е во голема конкуренција, пред се во конкуренција на студенти, ова за нашето училиште е еден голем успех и ги повикувам сите идни ученици во ово училиште да учат, да постигнуваат резултати, да нашето училиште веќе го добие приматот на она што му заслужува, дека е водечко техничко средно училиште во регионот. Според Павлов, ваквите натпревари покажуваат и какво знаење им даваат наставниците од електромашинската струка на средношколците.